Сум затоа што сакам да ставам крај на овој недемократски режим. Сакам да ги повикам моите колеги, иако не сум бил во служба никогаш на македонската полиција. Јас сум дипломиран полициски офицер во Република Франција 2008, 2009 година. Француската влада со нејзина стипендија го финансираше моето образование. 3500 евра плата имав да работев за Франција. Јас се откажав затоа што сакам да ислужам на интересите на оваа држава. Од Сашо Мијалков Груевски и од Јанкуловска не бев ниту примен, ниту униформа ми дадоа македонска за да ја претставувам. Па цела среќа требаше со мои пријатели една униформа македонска да набавам да видат у Франција како изгледа македонската полиција. Како се вика? Јас сум Ристе Самарџиев, дипломиран полициски офицер. Започнав да учам у Идризово, заминав таму и па се вратив, оти ја сакам оваа држава и тука планирам во оваа држава да живеам. И ќе се борам до крај и една ден ќе ги убедам и вие луѓе да дојдат на моја страна. Затоа што кога јас не сум можел за 3500 евра да се продавам, не можат ни оние да се продаваат за 500 евра.